Токму на оваа сцена која можете да ја погледнете во позадина во спортскиот центар во Ново Лисиче, вечерва ќе се одигра представата парламентарки во изведба на Народниот театар од Охрид. Секако дека ќе не насме, како што успеа да не насмејат изминатите 4 представи во рамки на третиот поред Интернационален фестивал на комедијата Гола месечина, кој досега имаше приближно посетеност од 6000 посетители. А по тој повод разговарам и со директор, уметничкиот директор на театар Комедија, воедно и селектор на фестивалот, Андреј Цветановски. Добар ден за вас. Добар ден. Хајде да ги запознаеме љубителите на театарската уметност, за каква представа станува збор накратко, за што се работи, колку да ги заинтересираме, а секако детално нема да им откриваме, нека биде предизвик да дојдат вечер во 21 часот и да ја погледнат. Парламентарки на Народен театар Охрид се работи за освојувањето на власта од страна на жените и одстранувањето на мажите од самата власт. Не би откривал ништо повеќе, наставно една фарсична политичка комедија која што ќе може да ја погледнат гледачите и да се насмеат на маките на мажите. Андреј, како селектор на овој фестивал, врз основа на кој критериум ја направи селекцијата на тоа кој представи и кои театри ќе бидат дел од третото издание на Гола месечина? Па да, значи нашиот фестивал полека расте од година за година и оваа година имав можност да правам селекција од повеќе театри и од странство и од земјата и се засноваше на два критериуми: на добар текст, добра приказна, независно дали е тоа текст кој веќе е станат класика во комедијата, сакам да кажам се работи на повеќе места, го живее својот живот, или некој модерен текст кој што е потенцијална класика и така натаму, и се разбира одлични актерски креации, нешто што е основа и на комедијата и воопшто на театарот.